Zdravije, neka ti je domaćina. Zdravije, da imaš domaćinke, ma malku solenovo naprema. Ne, to mi je. I tako ti velam... Ne vikaj toliko da šo? Pija detalja. Hvala mu na Boga, šo včera go sretna v Čorbađi Đorđija, šo mi reče da dom deneska kaj nego, sakal momog da me glavi kaj nego. I manje to da sam mu go čuvao. Jer je drugi rabote, ne što treba. I znaš što mi kažu šta je? Mnogo ubog je me plaćao. E, ako je takva rabotata, god se beri um. Nemoj pak da ja grešavaš kako kaj Čorbađi Stojana. I pak da pukne rizu. Oti sramota je. I decata se vijek je golemki, razbira. Ne beri ga, ne žena, mori mi. Dojde mi umot. Tu kaj se da pojdem, jas? Pa kad odem kaj rano, kaj Čorbađijata, prv den, da ne mu docnam. Arno, bebe, ti ostani mi s otabe, sine znaje što treba, za mene da ne biliš gajne. Ajde, ajde, zdravo. So zdravje, domekine. Се наспавте, майкине? Да. Ай сега да ги взимете предачинята и да напълните вода, Арно. Ама гладни сме. Е, ако де? Prvo vodička, pa posle. Домакинка сум во кучава или кроми доа глава? Добро, мори. Домакинке, шо лошо направив се? Јас од други треба да слушам шо се прави во мојава куќа, а јас да не знам. Е, отуде? За да ми се смеат за срамови. Како? Што е, мори, што е работата? Мене е дури и не ми се верува да ти кажам, браво. Шо? Вистина е, она чудо шо си го направил, што си го прибрал, оној гоцета да работи кај нас. Гоцета од Тодора? Гоцета од Тодор. Вистина е? Е, вистина е. Отуда не го прибера, мори? Ме прашуваш. А? Не знаеш, а? Што де? Сите знаеме, немој да се правиш недоветен. Се изрезили кај Чорбаджи Стојане и ти овде ќе го прибереш срамот. Срамот! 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 И ти си бил домакин. Што ако? Падна жал. Го видов како се шлае така по сокаците и велам. И мене ми е жал да ти кажу. Жал ми е. Не за него. За жената што има, она добра женичка, она домакинка, она... Оние дечиња, дребни, убај. Жал ми е. Се шлае ваму, таму, по сокаците. Ама, не... Срамота. Срамота ке ли се смеат луѓето? Таков човек се прибира? Велам, белки му дошол умо. Ај, Боже. Влез, влези! Работникот, аха. Добар ден, Ѓорѓија. Добар ден, Чорбаджике. Добар ден, добар ден, Гоце, добар ден. Е, па еве, јас дојдов, Чорбаджи Ѓорѓија, како шо ми речи, сеја,
Що треба да работам? Е, ми гоце, знаеш ли ли си се главил изметяр хай мене, че работиш изметярска работа? Не! Че? На горо ќе го метиш. Така? Визбата ќе ми ја редиш. Дрват ќе ми цепеш и ќе ми редиш. Ама убо, немој како она песната. Петел дрва цепеше, кокошка ги редеше. Знам, салам работа сака. Знам, знам, червени. Чат пат ќе одиш на пазар, ќе пазари се шо треба. И овците од време на време. А, така, на пасење, на поење. А, така. Па, знаеш, де измекарска работа. Да, да, мама, отцевте са, шо да фатам. Да. Отцевте! Аха, аха, ватија метлата да измекарска. Дворо сетне ватија визбата. Арно, арно. А, така. Како шо ќе кажеш ти, Чорбаќе Ѓорѓа? Еве, одма сега дворот, ќе го направам джам. Джам. Аха, ајде да видиме. Колку е богат овој Чорбаќе Ѓорѓа, бе? Шо нема во визбата? Ами, ако има волко во визбата, кузне шо има големо куќава? Велам, жено, шо нема кај тој Чорбаќе Ѓорѓа во визбата? Па, тоа шо има негово си, ти глеси ја работата, ич да не ти ја гајле за ништо. Така си е, жено, така. То шо си е негово, него си е. Току, сам да те прашам нешто. Кој одиш ти на река да ги пелиш алишата? Не го ти прашуваш? Еми, сакам да ја викнам баба Менка да стори ние тие денови да ги приварди троја децата ручек да направи и се што треба низ куќа. Не, арно, де, арно. Значи, кога одиш? Е, одам во понеделник и четврток наутро, кај 8 саат, така. А, значи, понеделник велиш и четврток.
Dobro. Thank you.
Шо прави тебе? Жено мори? Шо? Од кај таа кожа мори, жено? Од кај овие работи вака за јадење? А? Не знам, бре, Гоце. Како мори не знаеш, како не знаеш? Дури си пере така по реката, се зададе од озгора и... И да знаеш и да видиш, полна беше со овие работи. Ели? Галиба Господ не ја пратил, а? Ти реков, жено, јас дека нас Господ не гледа и ке ни помогни. Леле, слушай, жена, ај сега насечи од ова, шо имало внате да си каснеме, да си пивнеме троа и да си легнеме после. Оти утре па ме чека работа, а?
Pamoriu. Стопати сум ти рекол. Господ кога сака, сака. Не може никој да го сопри. Чака. Само ти кажам право, спувај му, нека потрава подолго вака. Кушај. Имам нешто на ум. Сакам за сабота. Кажи. Да ми ги покани сите пријатели, убав да ги нагостиме. Разбираш ли, да ги почестиме. Ако да. За работава што ми тргна убав. Ако. Оти едно да знаеш. Рака што дава, не се суши. Што се ти кромиче тоа? Казнете, казнете, има уште. Дал господ, дал. Ало. Кажете нешто, бе, мислам... Дай, вино, дой си. Вино, еве, сега, дома, ајде, дома, чинке, вино, то. Еве, дојаѓа виното. Ајде им туриме на пријатели, бе. А така. Еј, море Гоце, шубо ти тргнала работата. Изгледа таму кај Чочбази и Ѓорѓија, уботи, а? Абе, љути се тие, ко вопшијата махат. Ото. Браво, Гоце. Значи, со супле си направил, тржди да изгледаш. Пашо ти е убо, печено. Кај си го наш овака убо? А, јајцава. Кажи за јајцава. Такви не сум видела големи. Ма и тазе, тазе. Море Гоце. Само кај тебе, вак. Море Гоце. Цела чаршија поминав ваку во месо не недо. Абе, абе, не во пари много, јади го за јадење. Ако не, ај, јаде. Е, па пријатели наши, Господ ми помага. Да. Прво, Чорбаджи Ѓорѓија го зеда Гоцета на работа. После Господ почна да ни праќа порека се што ни треба, ама се. За јадење, за пијење, се. Дебе, дебе, дебе. Така беше. Абе, остежено са тај. Тоа е место на рај. Да, Господ ми праќа порека. Тука, хај. Хајде да се напиеме, да сме живи, здрави. Хајде, нека пукнат душмарите. Господа приди. Хајде, на здравје. И така ви велам, овој Гоце многу чешит човек, многу. Ич не е заверување. Го крадеше Чорбаджи Стојана, ама Куртули Апсана. Бога ми, Куртули. Куртули. Стојан не го каже на джандармите, му прости. Му прости, ама го избрка од работа. Ама сепак му прости. Чекайте, чекайте, една работа, вака сега. Да одиме ние, или јас да одам докај Чорбаджи Ѓорѓија и да му кажам да отвори око. Ти, да му кажеш. Јас, добро, јас ќе одам, оти може да направи некоја беља, Гоце, ќе ги остави жена му и децата насокак. Да. Ќе направи. И да одиш, одма да одиш да му кажеш. Ај та. Ај та жена му. Ич не. Што ќе каже се верува. Да. Гоце, што ќе каже се му верува. Ајде. Утра. Туку да не си речат дека сум кодош. А не. Кодош, што кодош? Не. Ако кодош, не. Значи да одам. Оди. Оди. Ќе одам и ќе му кажам. Уште утре ти велам да одиш и да му кажам. И тоа ќе одам за добро на децата и жена. Затоа. Дечињата. А јас ако грешам, Господ нека ми прости. Чорбаджи Ѓорѓија! Чорбаджи! Отвори, Чорбаджи! А, ти си висте. Здраво живо, гледа. Што е работата? Абе, работата... Дојдов да ти кажам нешто за измеќерот твој. Измеќерот мој? Да, Гоце. За Гоцето и што? Тој. Абе, не е така да знаеш, дека не е како што треба. Го гледам ја секој ден од кај мене си заминува за дома, празен, не зема ништо, не носи ништо, белки, а кало му дошол. Е, сија ти не го слушај, Ванета од Петруша,
што туку тропа за гоцета, што ќе му текни. Гоце са аламци е тука. А може па не тропа? Може вистина кажу? А? Јас ти кажам. Ти да знаеш, фрли си око, да знаеш. Добро. А јас ако грешам, Господ нека ми прости. Так. Добро ве Ристе, ај, добро сполајте. Хајде со здравје Ристе. Хајде. Фала ти што ми кажа. Добар ден, Чандар Ефендилер. Добар ден, Чорбаджи. Добар ден, Чорбаджи Георгије. А, ми треба некоја работа. А. Како те вика теме? Зеф Лјуш, Чорбаджи. Тебе името? Умут. Аха, Умут. Е, слушајте сега што сакам да ви кажам. Че ми треба еден за оваа работа, ама ми треба човек што знае, знаеш, да кодоши. Да гледа, а него да не го видат. За кодошка работа. Кој од вас двајцата го бидува за такви работи? Мене чо? Узбе, немаш школија ти за такви работи. Јас сум Джандар Кодош со Тапија. Јас ќе дојдам. А, така велиш? А. Е, добро Умут. Ајде со мене. Ајде. Но? Добар ден, невесто! О, добар ден, ефенди! Переш, а? Ами перам, суда правам. Ами, многу рано си излегла да переш. Епа рано? Оти побрзо да си ја довршам работата, па да си одам дома, да си ја поспремам куќана и да сготвам ручак, оти гоца кој ќе ми дојде од работа, седа ми биде токмо. А. А.
Ами, што бара оваа кожа овде? Кожава, а? А. А, сега ќе ти кажам. Господ ни ја праќа. Господ. А. Да ти кажам, секогаш кога ќе дојдам на река да пера малишта, Господ ќе ни прати по една ваква полна. Ќе се зададе оттаму порекана, ќе си ја соберам, ќе си ја однесам дома, ќе си ја одврзам и да видиш внатре се полно. Јадење, пиење, се. Така велиш, а? Така, така. Господ ти праќа. Аха. Аха. Е, добро. Ајде да си одам јас сега. Е, ај. Ај со здрави. Ај со здрави, ефенди. Добар ден, невесто. Добар ден, Чорбаджи Георгија. Шо правиш, арна ли си? Арно, арно. Е, како сега? Пубо ли ви оди работата, од кога седов гоцета кај мене на работа? Момо, ко се глави, а? Е, Чорбаджи Георгија, со твој себап, од како го зеде гоцета на работа, многу убоники ни са работата. Така си, арно, велиш. Со мој себап, со мој себап. А, да те опитам нешто, невесто. Оје, ко живе? Од каде ви се? Што пра тука? Заошто ви сата? Е, Чорбаджи Георгија, и тие беа полни со јадење и пиење. Како си перам на реката, така си доаѓа по една полна кожа. Со јадење, пиење, а... велиш, аа. А, невесто, ти ал секој ден периш на река, ал чат пат? Не, Чорбаджи Георгија, одам во понеделник и во четврток. Еве, сега исправ се, па во четврток пак ќе одам. А, во четврток, велиш. Аха, е, убаво, невесто. Е, па така, субо, суарно да си живеете. Господ здравје да ви дајте. Слушај се, еве, ќе ти дам едно лириче да земиш од мене. Земи го. Ама... Не срами се, земи. Велик ден иди да си ги подновиш дечињата. А, арно велам, а? Арно, арно, Чорбаджи Георгија, ми оти така? Ако, така да си велиш четврток, одиш пак на перењама, слушај. За овој муабет не сакам на гоцета да му кажуваш. Чукете така, нека биди меѓу нас, да не речете, се распрашувам како работи арно али лошо. Не разбирам. Ако велиш дека така треба да биде, нека биде така. А, така. Нема да му кажувам на гоцата дека си бил овде, а ти...
Господ здравје да ми ти даје. Човека ни помагаш. Сполајте, сполајте. Да ми живеете убо и вие. Ајде. Ајде, со здравје, Чорбаџо Ѓорѓија. И да ми се многу години. А. И да живееш 101. Машала, машала. Со здравје, невесто. Со здравје. Да ти се многу години, Кади бабе. Мераба, Чорбаџо Ѓорѓија. Мераба. Чај не пиеш? Не, пием, пием. Пиеш. Ова галиба ачик ми се гледа. Е па, многу е јако за тебе. Не, ачик е за мене, јас пием појак чај. Абе, јас ќе ти послужам. А, до. Ајде, сполај ти, Кади бабе, сполај ти. И? А? А, види. За една мака сум дојден. Не от туе голема маката. Колега. Да му направиме кеп на чајот прво. Арно видиш. Ама па не ни малечка. Маката. Маката. Зборо ми беше сакав за овој мојов изметјар, го знаеш, правевме муавет, за Гоцета од Тодора, бе. Оно е... Запечениот, бе. Да, оно е... Та, шо има нос за двајца. Шо велят, по чаршијата со носо можел да реч да се чива. Слушай, тако е родено, дека. Абе, ти убо на времето ми даваш акал да не го земам. Ама ми беше жал за жената, дечината, древни дечиња има. И го земам за изметјар. Ама... Шо ама? Шо ама? Јас ти велев тебе, го знам то. Белја и кај Стојана направо. Сакам да го пратам во Апсама, викам, ај, нека, може, ќе се подисправи, може, ќе научи нешто, ќе знаеш. Кади, бабе, саде ова прави. Му наси чаре, шо да му правиме? Ќе те почекам, ако. Пак на комидо си легнало, Сабај. Морам, Кади бабе, знаеш, претисот да велят, еким одвели иљач на вечер, глајца укава кробит. Увото, да. А, увото, да. Разбра сега? Разбра. Добро утро, Чорбаџо Ѓорѓија. Шо вака рано, каде? Добро утро, Гоце. Ми излезе некоја работа в чаршија. Така. Па сакам порано да одам, за да можам да ја свршам. Арно, арно, Чорбаџо. Јас одма ќе се ватам за работа. А, така. Гледај си ја ти твојата работа. Така. Ајде. Ајде, со здравје. Со здравје.
Мута! Шо преш тука, Чорбаджи Джорджия? Абре, керата, знам я шо прам тука. Тики ти што правиш тука да ми кажеш? Кожава смрдеше. Не, не, не мој кожата. Смрдеше го сега да ја фрлам ја врем. Не, не, знам, знам јас ти каде ја фрлаш кожата и на што смрди кожата. Знам се што има внатре. Шо? Абре, керата. Абре, Чорбаджа, Георгија ти дала лето, а јадеш ти го крадеш овде, а? Не, не, како не ти е срам, бе, од жената, од децата, од пријателите, тоа што го правиш. Ама ништо нема! Е, умут, зехлиш, полека, бе, полека, бе, чекайте, чекайте. Ама, шути, бе, те, паде... Имам друга мисла, а, де е за чотек работата? Друго нешто сега ќе направиме. Слушай, остаје кожата сега. И остаје кожата. Па јас такав да ја фрлам. Ќе ја фрлиш се те, ама... Смрди, смрди. Ама јас како ќе ти речам така ќе ја врлиш. Знам се што има внатре, остаје кожата сега. И лека полека ќе се соблекуваш. Погати ќе те соблечам. Целата чаршија да те виде, а рамије гол погати да ти се смеја чаршија. Не ми го прави тој резден чаршија. Абе, фрајко, што ти вели чаршија, да инаку ќе скапеш по затвори. Заандо, на Джеска. А так. Ајте. Ова ли е место? Службе! Ова ли е местото, бе, Копук? Ова е, Фендрик, овде, овде ја фрлам кожата. Е, прави го сега тоа што си го правил до... Службе! Прави го тоа што си го правил до сега, ајде. А, так. Ај сега пред нас кај чорбаджијата. Таа те расшетаме малце гол низ чаршијата. Гол низ чаршија. Ама бе, немојте низ чаршија, па ќе ми се смеат луѓето, народ ќе ми се смеат. И треба да ти се смеат. Ајде, треба ми пред нас. Ајде, Копук. Ајде, ајде, цикте. Леле, Господ, пак ни пуштил кожа. Чекай сега, ќе ја допатам да видам што има внатре. Господи, што е ова? Оти ми ги испрати алиштава од гоцета. Не знам што е работава. Мора да е некој таксират.
Внесете го. Що рече? Лехни. Абе, търния капата пред кадията, бе. Стани. Клекни. Стани. Клекни. Абе, от тивака ми правиш, бе, къде баба? Да се затоплиш, бе. Афери, но майта пут. Абе, сурду, хеде, бе, не се гляди на шо личиш, бе. Гол сурду. Гол сурду, да резил да шеташ маха, бе, а? Како не ти е срам на твой годиничо? Срам ми е, много ми е срам. А сега чуди ме, дома, кај него, а та неговата да го види. Да види, шо мажи ме. Шо резио? Резио. Стани. Клекни. Стани, па. Клекни. Стани. Доста е гадин. Топло ми е. То сакав и да се затопли. Ај, доди ме сега. Ај. Ајде, бара. Ќе ојме? Ајде. Ајде. А сега ти броиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Готово? Готово. Мама иде. Коце. Шо се случило, бре, луѓе? Шо ми доаѓате во ова време? Да не ми го отепале гоцата рами, а? Не. Оти да ви кажам, Господ ми ги пуштија листава негови на реката. Ја. Кажи, бабе. Море Марије, убава Марије. Шо те гледам толку пута, Лапори? А мори, зошто му веруваш се на гоцета? Лапори, Марије. Гоцет ти е жив и здрав, бре. Ама гол суртук зарезил. Ей, умут, зефљуш. Хајде бе, донесете го тој керата. Хајде бе, спите. Го гаши како. Резил. Целата чаршија му се смееше. Ама бе, добре луѓе, простете ми. Еве, ми се колнам дека. Нема поќе да правам такви работи. Какви работи? Кажи. Срам да ти е! Ама мамиш волку и мене, та и овие добри луѓе тука! Аман, ефенди, аман! Те молам, немој да го земаш в зандана! Оти шо ке правам со овие деца? Стига му е резилот. Да, да, да.
Види, вака, да ти кажа, бе, Марио, со кадијата шо муа, бе, скршивме. Тој рече, вака, нема да го праќа, нема ни сургун, ни зандан. А, така, ама, едно нешто ќе направиме. Ќе го оставиме дома. Да ги врши женските работи место тебе. Нека пере на реката. Ама, Чорбаджи, Чорбаджи, аман! Нека го мете дворот, да му се смеат сите. Манджи, нека прави започки срвена. А ти ќе дојдиш кај мене, ќе работиш како изметјарка. Јас салам ќе те платам. Бидува така, али не бидува. Па тој нека пери на реката, велким некоја кожа ќе му пратиш. Ха-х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 а